Повод за денешниот мирен протест на земјоделците од Струмичкиот регион е однесувањето на политичката партија СДСМ, кое го гледаме изминативе неколку месеци, а кое посебно се засили последниот месец дена. До пред една година представниците на оваа партија, како да се гадеа од нас земјоделците, ниту мислеа за нас кога беа на власт, ниту мислеа на нас од кога се во опозиција. Ниту ни даваа субвенции, ниту било каква помош. И наеднаш пред една година почнаа да ни кажуваат дека се од порано не важело и дека тие биле заинтересирани за нас земјоделците. Почнаа да ни идат по куки, почнаа да не убедуваат дека ние земјоделците за нив сме најважни и така натаму и така натаму. Но од она што го гледаме последниве месец дена, гледаме дека оваа партија не се менува. Гледаме дека кон нас земјоделците гледаат како да сме ние без памет и дека не може се нешто да ни прават. Прво, на Комисијата за надзор во Собранието не правиа криминалци, обвинувајки наши пријатели земјоделци дека на криминален начин земале земја и субвенции. Сакаме да им кажеме дека ние со нашата мака и нашиот труд си ги заработуваме парите со кои ги храниме нашите семејства. На чесен и поштен начин. Ако сакаат, нека дојдат неколку дена со нас да видат како е тоа. Но, капак на се, беше тоа што завчера го видовме во собранието, кога пратениците на оваа партија, кога пратениците на СДСМ од Струмица, не подржаа измени на законот за земјоделство кој се во интерес на нас земјоделците. Со нивната постапка, пратениците на СДСМ, тие кои не убедуваа дека се многу заинтересирани за нас земјоделците, не подржаа дел од нас земјоделците да им се пребие киријата за државно земјиште и да можат да си ги земат субвенциите. Пратениците од СДСМ од Струмица не подржаа дел од земјоделците од Струмичко што гласале за нив да може да си ги земат субвенциите. Вака ли се грижите Господо од СДСМ за земјоделците? Исто така, реагираме на тоа што овие пратеници не подржаа регистрираните земјоделци да земат повисоки субвенции за 20 и повеќе посто од другите. Овие земјоделци сами си плаќаат придонеси и професионално се занимаваат како земјоделци и затоа е ред да земаат и повисоки субвенции. Но, за СДСМ и тоа не е во ред, како што не беше во ред и социјалните случаи кои земаат на плодоуживање да земате еднократна повратна помош од 120 000 денари за да почнат со работа. Што им сметаше на пратениците на СДСМ ова? Зошто не подржаа мерки што владата ги предложи, а кои се во интерес на земјоделците? Зошто СДСМ не лаже дека ќе се бори за нашите интереси? Од тука, од преднивниот штаб, сакаме да им кажеме дека не може со нас земјоделците да бидат дволични. Ние убаво се сеќаваме дека СДСМ за нас нема направено ништо добро и нека не идат по куки, бидејќи ние најдобро го знаеме нивното лице и лицето на Бранко Црнвековски. Срам да ми е.